По повод Денот на планетата Земја, градоначалникот на општина Пробиштип Драган Анастасов и претставници на Универзитетот Гоце Делчев на денешната пресконференција презентираа до каде се активностите од меѓународниот проект Биоотпад, кој се реализира со европски пари, а во него се вклучени и неколку европски земји. Пробиштипскиот градоначалник Анастасов вели дека граѓаните на општина Пробиштип ќе бидат првите во земјава кои ќе ги плаќаат сметките колку што фрлиле отпад. Предвидено е да има три компостари на територија на општина Пробиштип. Имаме неколку целни групи да опфатиме. Едната целна група е угостителските објекти. Да отпадокот од храната го фрлат во овие компостари, но и две населби на територија на општина Пробиштип. Жителите на пробиштипската населба Калниште имаат интерес за да се спроведе овој проект. Нормално, кога се работи на проект на кој што ќе имаат олеснување во делот на финансиски средства, односно се намалуваат трошоците на секој еден граѓанин, на секое едно семејство, нормално дека кај нив интересот е голем. Анастасов истакна дека целта преку проектот е општината, преку практично и научно истражување да покаже ефикасност во воспоставување на новиот систем за собирање на отпад, а кој што и сите општини во земјава согласно европските стандарди и треба да го применуваат. Анастасов вели дека до крајот на годината ќе бидат поставени компостарите. Проектот изнесува околу 270.000 евра, а средствата се обезбедени преку ИПА програмата од фондовите на Европската Унија.